Во Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани неколку години по ред со голем успех работи школата за цртање и сликање. Голем број од нејзините некогашни членови, според менторот Александра Димитрова, се веќе ученици во Средното уметничко училиште или студенти на Ликовната академија или Градежниот факултет. Школата со работа продолжува и оваа учебна година со нови талентирани членови. Училиштето за цртање и сликање продолжува и понатаму со исто темпо, значи, секоја година со понова и по, нели, напредна програма. Сега моментално истражуваме во една друга тематика, тоа е иконографијата, каде што сакам малце да ги запознаам. Тие се сѐ уште мали, меѓутоа, тие имаат желба да научат нешто околу каноните, околу создавањето на иконографијата, така да се надевам и дека училиштето за цртање и сликање понатаму ќе продолжи со иста пара како што е до сега. Инаку, членовите на школата за цртање и сликање од Кочани со успех настапувале на повеќе ликовни конкурси и натпревари, а годинава четири члена од школата беа дел од ликовната колонија Свети Пантелеймон, која се одржа на мотелот Градче крај Кочани.